Се работи за инвестиција од 1,2 милиони евра во должина од 4 километри. Ние пред неколку месеци заедно тука со претседателот Груевски дојдовме на почеток на градежните активности, како што може сите да забележиме, веќе повеќе од 1 километар е асфалтирано, се пробива моментално патот. Очекувам, согласно целата динамика што имаат зацртано претпријатието, односно компанијата што работи, некаде до крајот на август комплетно да биде саниран и реконструиран овој регионален пат. Станува збор за многу важен пат, бидејќи поврзува преку десетина населени места и се крати повеќе од 20 километри. Многу е важно исто така ова населено место да добие и повеќе на вредност на туризмот, односно имаме тука доста природни убавини кои сега ќе бидат достапни за сите граѓани. Тоа е нашата цел, а од друга страна беше едно од нашите ветувања спрема граѓаните дека овој регионален пат ќе биде комплетно саниран, односно пробиен, и ќе добијат нов асфалт, односно нов пат за сите овие граѓани.